На стариот замрзнувач Пехчевец му нашол нова намена. Го претворил во расадник на марихуана. Како да е сѐ нормално, фрижидерот си го ставил во подрумот и инсталирал цел систем за одгледување на дрога. Од страна на полициски службеници извршен е преглед во домот на пријавениот во Пехчево и во фрижидер над кој била поставена метална шипка со електричен кабел и две сијалици, пронајдени и одземени се четири саксии и една јутена вреќа во вид на бала, во кој имало 26 растенија канабис, каде пријавениот ги насадил и ги одгледувал. Со ист бизнис, но во делот трговија, се зафатил и светиниколец. Тој дрогата ја набавувал од друг и потоа на мало ја препродавал на наркопазарот во Свети Николе. Заради продажба од лица од Скопје купил 20 грама наркотична дрога марихуана за износ од 10.000 денари. Од купената марихуана, 0,8 грама продал на лице од Свети Николе, а на три лица им овозможил да уживаат од наркотичната дрога марихуана. Двајцата од денес се со кривични пријави од полицијата за недозволено производство и тргување со дрога.